Со поддршка на УНДП, Општина Велес ќе изработи студија на јавен градски превоз како еден од приоритетите на планот за одржлива урбана мобилност. Од локалната самоуправа велат дека студијата за јавен градски превоз ќе го оптимизира јавниот превоз врз основа на потребите на корисниците, ќе се воведат нови линии за подрачјето на општината, ќе се изработат решенија за унифицирани автобуски стојалишта и ќе се утврдат возни редови кои што одговараат на потребите на велешани. Вкупната вредност на проектот е 30.000 долари. Од вкупно 58 општини кои аплицираа на повикот, Велес според бројот на бодови е помеѓу првите три општини. До крајот на неделава ќе оствариме средба со UNDP, на која ќе се дефинира финалниот буџет на проектот и процентот на учество на општина Велес. Проектната апликација во Фондот за техничка документација е одобрена. Апликацијата е воспоставена во рамките на проектот Градење на општински капацитети за имплементација на проекти на Програмата за развој на Обединетите нации во партнерство со Шведската агенција за меѓународен развој СИДА и Министерството за локална самоуправа.